6 секунди. За напад, евентуален кош со кој ќе стигнат, со кој ќе зголема тоа двоцифрена предност. 63-53. Караколев ќе се врати во игра, излегува Јаневски. Нешто побрзи кошаркари, 5 секунди, 2 стотинки има до крајот. Ахмед Башич, уште 4 секунди. Ахмед Башич, голема далечина, Ахмед Башич, добар овој удар. Поени на Ахмед Башич! Тројка! 66-53 од речиси половина терен. Поентира Ахмед Башич, 25-ти поен за плюс 13. Пред решавачките 10 минути за окрид во